Предвремени парламентарни избори за спас на Македонија побара вечерва претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски на големиот опозициски митинг во Скопје. Ако нема одлука за избори летово, се закани со целосна блокада на институциите, но и блокади низ земјата. Зборувајќи пред неколку десетици илјади луѓе пред владата, Мицкоски енергично го отфрли францускиот предлог за почеток на преговорите на Македонија со Европската Унија и ја повика владата да го отфрли. Тоа е ништо друго освен капитулација без одлагање. Што би се рекло, бугаризација на Македонија на рати или дипломатски нокаут. Мицкоски рече дека владата не понижи и не предаде, а сѐ уште сме заглавени во чекалницата на Европската Унија. Тој рече дека неговата партија нема да прифати никаков договор штетен за националните интереси. Во однос на барањето за внесување на Бугарите во македонскиот устав како услов за почеток на преговори, Мицкоски рече дека ВМРО-ДПМНЕ нема да поддржи промена на уставот и оти без нив нема двотретинско мнозинство за промени. Ако ги прифатат бугарските барања на сила, наредната влада на ВМРО-ДПМНЕ нема намера да ги почитува, порача тој. На митингот под мотото „Премногу е“ преовладуваше вообичаената кореографија со државни и партиски знамиња на ВМРО-ДПМНЕ и коалиционите партнери и малку транспаренти на кои пишуваше „Внимание, паѓа влада“. На собраните извикуваа „Никогаш Северна, само Македонија“ и „Избори“. Мицкоски порача дека големата цел е пораз на СДСМ и казна за погрешните политики на оваа, како што рече, разуздана, криминална и предавничка власт. Секој поминат ден со СДСМ и ДУИ на власт сме поблиску до последниот ден на нашата татковина. Или ќе се бориме и ќе победиме, или Македонија ќе ја нема. Запаметете што ви велам. Или ќе се бориме и ќе победиме, или ќе ја нема Македонија. Имаме ли избор? Мицкоски рече дека не очекува најтешката зима во изминатите три децении. Владата е неспособна да се справи со предизвиците и затоа се потребни избори. Тој рече дека ако летово не се постигне договор за распишување предвремени избори, ќе следат нови протести и блокади. Таа целосна блокада ќе биде во парламентот, но и блокада на институциите, блокада на патиштата, протести низ градовите, блокада на процедурите и системот во распаѓање. Мицкоски ги повика и гласачите Албанци да не дозволат, како што рече, ДУИ да биде газда на нивните животи. Од владеачката СДСМ нагласија дека протестот е демократско право, но инсистираат дека нема потреба од предвремени избори и оти тие ќе се одржат во редовниот термин во 2024 година.